ВМРО-ДПМНЕ нема да влегува во вртлог од иницијативи откако Џафери ја одби иницијативата за референдум. Спорниот за нив договор со Бугарија ќе биде предмет на репреговарање, вели Мицковски. Следната влада на ВМРО-ДПМНЕ е подготвена да седне повторно на маса со владата во Софија и да ги репреговара овие околности кои што ние цениме дека се асимилаторски и се кочница за патот на Македонија кон полноправно членство во Европската Унија, а не помагаат. Во однос на така наречениот балансер за вработување на Албанци и други етнички припадници во државната администрација, Мицковски е категоричен. Се знае што значи сега. Ние се бориме за мерит систем, ние се бориме за укинување на Бадинтер, на балансер, ние се бориме секој индивидуалец да се вработува онака како што одговара на неговите компетенции. Не може, ако сте припадник на некаков дел од народ, да ви биде тоа професија. Не, не може тоа. Тоа не може. Ние се бориме за да имаме граѓански пристап. Ако сте квалитетен, ако поседувате вештини и знаење, без разлика дали сте Македонец, Албанец, Србин, Турчин, Влав, Бошњак, Ром и така натаму, да го добиете тоа место кое што ви припаѓа. Не може сега вие процентуално, ако припаѓате на дел од некаков народ во една мултиетничка држава, тоа да ви биде професија. Оваа тема во јавноста повторно стана актуелна по објавените резултати од спроведениот попис, пошто Министерството за информатичко општество пресмета дека албанскиот етникум во државната администрација треба да биде застапен со 31%, иако во државата живеат далеку помалку.